Благодарам, потпретседателке. Почитуван министер, со овој амандман пробуваме да решиме еден проблем на Свети Николе, кој што е од 2003 година наваму, имено од 2010 година се интервенираше од страна на Владата на Република Македонија, меѓутоа тоа не беше доволно за да се подигне квалитетот на водата на она соодветно ниво на кое што би требало да биде. Таму живеат 14.000 граѓани кои што секојдневно мака мачат со основните животни потреби да ги задоволат. Значи, не станува збор за луксуз. Јас сметам дека со овие 103 милиони денари кои што би се вложиле во филтер станицата тука, нормално и да се реконструира базенот за пиење на вода, односно резервоарот на вода, тука би влегле овие средства и за дополнително и за озонер, кој што би го подобрил квалитетот на водата. Сметам дека навистина овој амандман е суштински и од суштинско значење за светиниколчани. Навистина не гледам зошто го одбивате. Благодарам.